термин за саботното издание на Флеш вести на КТВ телевизија. Владата на 31-та седница го продолжи рокот на одлуката за ограничување на извозот на одделни стоки донесена на 26-та седница од 11 март, со што ограничувањето за извозот на пченица и на полица јачмен, пченка, брашно од пченица и на полица семе на сончоглед, како и масла од семе од сончоглед, е продолжено до 15 април годинава. Со продолжувањето на рокот, на предлог на Министерството за економија во консултации со Министерството за земјоделство, ќе се оневозможи извоз на овие продукти за да се спречат штетите од тоа што можат да настанат на домашниот пазар. Со покачувањето на пензиите и помошта од 3000 денари секој пензионер годинава ќе добие 12000 денари повеќе на своја сметка, рекоа на денешната пресконференција од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку владата и парламентарното мнозинство кое го предводи, продолжува со вистинска грижа за пензионерите. Покрај постојаниот раст на пензиите во изминатите 4 години, годинава следува историски највисоко зголемување на пензиите. Собранието ги усвои измените и дополнувањата на Законот за пензиско инвалидско осигурување, со што обезбедуваме одржлив и континуиран раст на пензиите. Со новиот закон, пензиите ќе се усогласуваат како збир од 50% од порастот на трошоците на живот и 50% од порастот на просечната плата во државата, согласно податоците на Државниот завод за статистика. Новата методологија ќе започне да се применува од септември оваа година, а усогласувањето ќе се прави како и досега, два пати во годината, во месеците март и септември. Од овој септември, околу 330.000 пензионери ќе добијат историски највисоко зголемување на пензиите, кои во просек ќе растат за околу 900 денари. Дополнително, како дел од антикризните мерки за месеците април, мај и јуни, секој пензионер ќе добива дополнителни 1000 денари со цел да се заштити економскиот стандард во време на криза. Со покачувањето на пензиите и помошта од 3000 денари, секој пензионер годинава ќе добие 12000 денари повеќе на својата сметка. Новата методологија е усвоена низ инклузивен диалог помеѓу владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и сите засегнати страни. Со ова се обезбедува одржливо решение за континуиран раст на пензиите. Растот на пензиите веќе никогаш нема да зависи од политичката волја на владеачките коалиции, како што тоа беше пред неколку години. И во време на глобална економска и енергетска криза, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку конкретни и ефикасни мерки продолжува да се грижи за сите категории на граѓани, да го заштити нивниот стандард и да спречи нови ценовни шокови. Во пресрет на утрешниот меѓународен ден на среќата, Обединетите нации и годинава го публикуваа извештајот за глобалниот индекс на среќата, иако за скандинавскиот регион веќе пета година нема значајни поместувања. Нашата држава скокнала дури за 5 места за разлика од лани, кога е во прашање среќата кај нацијата. Македонија се најде на 89-то место, што представува скок од 5 позиции во однос на ланскиот извештај. Во регионот најдобро котира Словенија, која е на 22 место и на курангирањето опфати 146 држави. Пролетта почнува утре во 16 часот и 33 минути. Во исто време на јужната земјина полутопка почнува есента. За првиот пролетен ден, што ќе трае 12 часа и 5 минути, метеоролозите предвидуваат сончево и студено време со мала локална облачност. Пролетта ќе трае 92 дена, 17 часа и 54 минути, односно до 21 јуни годинава во 11 часот и 13 минути, кога почнува летото.
од спортот. Денеска се одржа четвртото издание на уличната полумаратонска трка Кавадаречки полумаратон. Годинава домакинот имаше 260 официјално пријавени тркачи од цела земја. За прв пат на трката зема учество и деца од основните училишта во Кавадарци. Кавадаречки полумаратон е трка која веќе прерасна во традиција. Вечерва Клими го играат дербито со Астибо. Во втората футсал лига вечерва од 20 часот во борба за врвот на табелата Клими го пречекува Астибо. Времето утре сончево и студено со мала локална облачност. Ке дува умерен, повремено засилен ветер, претежно од североисточен правец, температура од минус 5 до 9 степени. Следевте флеш вести на КТВ, имајте пријатен викенд со нашата програма.